Премиерот Никола Груевски очекува убедлива победа на локалните избори. Како што вели тој, СДСМ е свесен за тоа и затоа кажуваа дека нема да им биде репер бројот на градоначалници што ќе го освојат, туку советниците и учеството во општинските совети. Знаат дека убедливо ќе изгубат во делот на градоначалници и од сега си подготвуваат терен дека за нив не е важен бројот на градоначалници што ќе го добијат, колку што е важно, не знам, нешто друго. Индиректно, несвесно, подсвесно, како сакате, земете го, тие јавно кажуваат дека всушност на следните избори не очекуваат победа, бидејќи не знам што е, како не може да им биде важно колку градоначалници ќе имаат на следните локални избори. Ако зборуваме за локални избори, а градоначалниците не им се репер, бројот на градоначалници, тогаш нешто или не е во ред со нив, или ние добро не ги разбираме работите. Претстојнава седмица ќе биде објавен повик на кој својот интерес за кандидирање за градоначалничка функција од редовите на ВМРО-ДПМНЕ ќе може да го пројават членови на партијата, но и тие што не се членови, а се поддржувачи на нивната политика. Повикот ќе трае до крајот на август, пошто кандидатите ќе бидат интервјуирани и ќе се направи анализа на програмата која е потребно да ја изготват и достават, пошто ќе биде оценето кои се најдобрите кандидати. Како што посочи Груевски, паралелно со повикот, владеачката партија ќе прибира и предлози од граѓаните за програми што би ги реализирале кандидатите за градоначалници.